Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, Мицкоски ги сруши сите лажни маски на ДПМН и ја призна желбата за коалиција со Левица. Наутро, ДПМН праќа сообщение против Левица, а попладне Мицкоски зборува за коалиција со анти-ЕУ и анти-НАТО партија. Бадијала се сите сообщенија на ДПМН, изјавата на Мицкоски ги потопи сите. Остана неодговорени прашањата за кои вредности е спремен Мицкоски за дилот со Левица. Дали се тоа вредностите на Левица против НАТО или против Европската Унија? Или вредностите на диктаторот Енвер Ходжа ќе ги преговара Мицкоски на маса со Левица? Ќе оди ли Мицкоски следната година да му се поклони на диктаторот Енвер Ходжа како што тоа го направи Апасиев? Не е за изненадување. Радикално влюбени во режим, ДПМН е иста како Левица, тие се лонче и капаче. А желбата за изолација на земјата и тортура врз неистомислениците им е заедничка матрица. Почитувани граѓани, се потврди сето она што го говоревме. Мицкоски е во дил со партијата која е против НАТО и ЕУ и фактор на дестабилизација, изолација и загрозување на европскиот пат на државата. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.